Добар ден. Ви благодарам што сте со нас. Ова се централните вести на Канал 5, а еве ги насловите. Една недела попис во Албанија. Македонците не подлегнуваат на притисоците на Софија. Зборуваме по македонски. Дека пишуваме по македонски. И ќе се запишиме како македонски. Парични казни и маркети под клуч. Падна првите санкции. Беа затворени 5 маркети и казнети плюс 2 големи маркети. Намалените цени тешко видливи за граѓаните. Нема врска. Не. Жива лага. Како нема душо си одиме ништо со пол кило леп. Господи, го засакав живеа лиштето на твојот дом и местото каде што пребива славата твоја. Исполнета желбата на Тоше. Осветен манастирот Свето Преображение Господово во Крушево. Се исполнува една од најголемите желби на Тоше. Состојбата е исклучително сериозна, а нерешителноста на политичките актери на Косово и на Србија може да им даде ветер во грб на изолирани групи да прават нереди и да предизвикуваат ескалација на состојбите на северот на Косово. Оценува за Канал 5 професорот од Воената академија Методи Хаджијанев. Нема простор повеќе за стихино решавање на проблемите, или заради тоа што само по себе либералната демократија, односно Западот со тоа, не е веќе во улога доминантна која што на светски план може да ги диктира само по себе, нели работите. Да, тие се уште го имаат преседниот збор овде на Балканот, да, тие се уште имаат сериозно влијание и можат да ги вразумат политичките елити овде, бидејќи се уште влијанието на предизвикувачите, да е така да кажеме, Русија и Кина, не е така силно како што некој се обидува да го каже, но мислам дека се наближуваме кон одредена линија во која што ако се премине таа линија, пред се заради промена на геостратешки план и односите на тој геостратешки план, доколку се промене таа линија, дека така односите нема да постои тој комодитет и таа сигурност и таа предпоставка дека работите може да се решаваат со посредство на Запад или онака како што Запад ќе диктира. Затоа сметам дека можеби е дојдено време каде што треба се расчисти со да се биде фин, толку многу или да не се повредат некакви чувства на едната или на другата страна и да се заземе курс во кој што всушност ќе се пресечат работите. Остануваме со темите од регионот и покрај очигледните притисоци од Софија на пописот во Албанија, нашинците велат дека нема да подлегнат на бугарската пропаганда. Според единствената партија на македонците во Албанија, Македонска алијанса, пропаганда има, но не веруваат дека таа може да влијае на нашинците при изборот како да се изјаснат. Андријана Лазова има повеќе. Македонците во Албанија нема да подклекнат на бугарските притисоци. Ке се попишеме како македонци, никој нема да успее да не премисли. Ова е пораката на нашинците кои се жалат на засилената пропаганда од Бугарија, дека на пописот требало да се изјаснуваат како бугари. Ефти Митревски од партијата Македонска алијанса за Канал 5 вели тие се обединети за да се го зачуваат идентитетот, а демократското право на пописот на ниту еден начин не може да им се одземе. Македонците слободно ќе си искажат својот македонски идентитет. Ќе му кажат на попишувачите дека зборуваме по македонски, дека пишуваме по македонски и ќе се запишиме како македонски. Нака не си трошат време, нака не се кријат тие што работат против овие интереси, против интересите на македонскиот идентитет. Митревски појаснува дека притисоците се започнати уште пред почетокот на пописот во Албанија. Вели македонците таму ги оценуваат како неевропски потезите на официјалните лица од Бугарија, подсетувајќи на случајот со бугарскиот амбасадор кој беше во посета на Голобрдо, а според информациите од таму имал донација за болницата, а освен што ги убедувал македонците да се декларираат како бугари, делел и бесплатни таблети и телефони. Беше во последно време беше посетата на амбасадоро бугарски, носење некоја си материјална поддршка за болницата. Меѓутоа ние го цениме тоа како еден вид пропаганда, еден вид притисок што му се прават на македонците. Имаше некои изјави дека пасоши ќе му се одземеле.
Јас не можам да разберам каква е европска држава. За пописот и ставовите на македонците во Пустеци известуваат и албанските медиуми. Кука бугар. Донантон, ме бугарни схеми схеми кофи не, ме хифтар им кофи. Хифтар мунт суаш, мунт кет донери. По бугар корне курст мускет. Вчера шефот на македонската дипломатија Бујар Османи преку видео обраќање ги повика нашинците слободно да ја изразат својата етничка, јазична, религиска и идентитетска припадност. Според Демократски сојуз на Павле Трајанов, владата треба да оди чекор понатаму, државно-политичкиот врв да се вклучи во заштита на македонците и најостро да реагираат пред Европската унија за мешање и влијание врз националната свест на македонците. Според најавите до 30 октомври треба да заврши теренскиот попис во Албанија, а прелиминарни резултати се очекуваат во јуни следната година. Македонското малцинство во Албанија да не се плаши масовно да се изјасни на пописот. Повика попладне во лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски во обраќањето на 32-та годишна конференција на Унијата на младите сили на партијата во Велес. Тој се осврна, како што рече, за последен пат и на преписките со екс-премиерот Груевски. Не можам никако да разберам како воопшто е возможно да се уортачи било кој со истите која предизвикаа и се причина за сите неволи, па дури и неговите лични прогони и предавства кои се случија на Македонија. Да дели USB стикови и писма по кабинети на функционери на Демократската унија за интеграција, да има непринципиелни разговори. Чудно е тоа проклетство на историјата. Човекот кој што зборуваше за нож во грб и разни ножиња да стане токму тоа за собствената партија. Мене не ми беше цел да влезам во конфликт и јавна преписка со него. Но овој валкан план мораше да го знае јавност. И ова е вистински последниот пат кога се осврнувам на оваа тема. И нема повеќе да говорам за ова затоа што имаме поважна работа, а тоа е падот на оваа криминална влада. Матичните со полни раце работа. Секој втор со корона или сличен вирус. Високи температури, легнуваат веднаш во кревет, значи страшни главоболки. Четврти ден од стапувањето на сила на мерките за намалување на цените на храната, граѓаните и натаму велат дека тие се високо над стандардот. На новата мерка негодуваат и живинарските фарми, кои предупредуваат на опасност од недостиг на јајца на пазарот. Игор Манасиевски. Мерката за замрзнување и намалување на цените за 10%, граѓаните се уште ја оценуваат како недоволна за да се почувствува реално во нивниот семеен буџет. Иако ознаките за гарантирани цени веќе ги има по маркетите и опфаќаат околу 100 прехранбени производи од 25 категории, сепак за граѓаните се нејасни зошто на едни производи има, а на други нема, а незадоволството е големо што ова благо поевтинување сепак не го решава проблемот како да се врзе крај со ниските примања и цените на храната, кои прво станаа прескапи, па сега малку поевтинуваат. Само нешто. Нема ништо поевтино. Вчера баш прашува земам сирење кашпа, а земам истото, вика тоа е тоа, вика само некој работи, не се она што се каже на телевизија. А е нешто намалено, нешто и покачано. Скапоти е тоа дефинитивно. Како нема душо си одиме ништо со пол кило леп. Катастрофа. Порано 100 денари сега 1000 денари како стотка. Сите го гледаме тоа. Нема врска. Не. Не. Жива лага. Тениве како се? Никакви. Што да ви кажам? Катастрофа. Од средата па се до 30 ноември на сила е обврската да се истакнат цени кои биле на нивото на август и на таа цена да се пресметат 10% намалување, означено со етикетата гарантирана цена. Освен за маркетите кои се најмногу на удар и кои интензивно ќе се чешлаат од инспекциите, контроли ќе има и кај дистрибутерите кои имаат обврска да доставуваат 70% од нивото во август за да бидат овие производи достапни за потрошувачите. За сега својот глас го кренаа живинарските фарми, кои преку допис до надлежните апелираат да има корекција на одлуката, бидејќи цената од август која е земена за пресметка е нереално ниска и е под производната цена, бидејќи во тој период од годината заради намалена
побарувачка, цената било драстично намалена, што ги става во позиција сега да работат со загуби заради мерката што може да резултира со недостиг од домашни јајца на пазарот и намалување на матичните јата во фармите. Дај да седнеме на маса заеднички да ги прикажеме реалните цени, реалните трошоци, да ја утврдиме, производната цена и да видиме што понатака. Ова нема да донесе со плод, дефинитивно. Ја се плашам дека за многу скоро и ќе останеме и без јајца на рафтовите во маркетите. Со првиот бран опфатени беа месото, млекото и млечните производи, брашното, овошјето и зеленчукот, макароните, јајцата, лебот и слично, додека за следната недела, најверојатно во вторник на владина седница, најавено е проширување на листата на производи со групата пијалоци, како што се водите, соковите и пивата. А падна и првите санкции за непочитување на владината одлука за намалување на цените. Под клуч од вчера се неколку големи маркети. Извршени се 50-тина контроли. Маја Стојановска разговараше со првиот човек на пазарниот инспекторат, Горан Трајковски. Беа затворени 5 маркети и казнети плюс 2 големи маркети. Одлуките мора се почитуваат. И Државниот пазарен инспекторат постапува по сите своји законски прописи, како и по законот за трговија, така и по законот за потрошувачи. И во ниједен момент нема да дозволиме да не се почитува одлуката и да се доведе граѓанинот потрошувачот во заблуда, односно да се применуваат нечесни трговски практики. Да ги разјасниме, значи, санкциите за маркетите. Фактички, кога за маркетите следуваат парични казни и колкави, а кога следува клуч на врат? И по одлуката на владата, и по другите законски прописи, постојат парични казни. Казните по законот за трговија, зависно од големината на субјектот, се движат до 10.000 евра. Но, по законот за потрошувачи и за нечесни трговски практики, од 2 до 10.000 евра. Државниот пазарен инспекторат постапува по двата закони и ќе постапува интензивно и од понеделник на терен. Затоа апелирам до сите големи трговци и маркети. Подобро е да ги затворат своите објекти, да ги средат сите работи, па да ги отворат, за да не се соочуваат со затварање и дополнителни казни. Бидејќи во ниједен момент и од луките, се донесени во интерес на сите нас и на граѓаните, во ниједен момент не треба да ги ставиме во заблуда граѓаните и да не ги почитуваме од луките на владата. Но имаме и случаеви каде што на одредени производи кои што не се под луката, стои гарантирана цена и тука се доведува, а истата не е намалена, и тука се доведува во заблуда потрошувачот. Слично како во регионот, така и во Македонија постепено се зголемува бројот на заразените со ковид. Матичните лекари велат дека секој втор пациент е со некаква респираторна инфекција. Препораката за задолжително носење маски во болниците засега останува единствената мерка. Додека се уште не се знае која варијанта на ковид е доминантна во земјава, матичните лекари велат дека се бележи зголемување на пациентите со респираторни инфекции. Не е само ковид, има и грип и стомачни вируси кои циркулираат низ луѓето, а во ординацијата на доктор Анкица Стануевска има по стотина граѓани дневно кои доаѓаат со манифестации на вирусни инфекции, а тоа се половина од вкупниот број на посети во две смени. Делот оние пациенти кои што се само тестираат дома со брзите тестови и дел од пациентите кои што успеавме да ги тестираме, ке речеме да ги наговориме да се тестираат, бидејќи сепак поголем број од населението веќе не сака да се тестира за ковид, излегува позитивни, значи во голема мера, сепак се со полесна симптоматологија од она што досега го гледавме, но мора да кажеме дека имаме и неколку покомплицирани пациенти кои што претходно имале и други коморбидитети, кај што се работи за постари пациенти со потешка диагностика. Иако симптомите на грипот и ковидот се слични, главоболки, болки во грлото и мускулите, сега посилни манифестации дава грипот, иако мале бројот на сериозни компликации и од инфлуенца и од ковид, вели доктор Стануевска. Овие наши пациенти со инфлуенца А почнуваат нагло со високи температури, легнуваат веднаш во кревет, значи страшни главоболки, болки по мускулите, се жалат на едно многу болно грло,
лодури, некои од нив исплукуваат и со крвичав секрет. Јас би рекла апел до нашите пациенти да се ги носат маските и во аптека, затоа што и во аптека доаѓаат истите пациенти кои што доаѓаат кај нас. Во меѓувреме, препораката од Комисијата за заштита од заразни болести задолжително да се носат маски во болница не е официјално стапена на сила и се уште чека одобрување од владата. Периодов помал број на граѓани завршуваат во болница поради ковид, вообичаено со хронични болести и повозрасни. Затоа советот од лекарите е да се носи маска во затворен простор каде што има гужви. Исполнете желбата на Тоше Проески, манастирот Свето Преображение Господово во Крушево, во чија изградба придонеси самиот пејач, денеска е осветен во присуство на голем број верници. Чинот на осветувањето го изврши архиепископот Охридски и Македонски, господин Стефан, во сослужение на митрополитите Петар и Јован и епископот Климент. Проески со години несебично се залагаше да биде изграден овој манастир, кој го нарекуваше и свој втор дом, поради духовниот мир кој го наоѓаше таму. На осветувањето на манастирот присуствуваше и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Се исполнува една од најголемите желби на Тоше, комплетно изграден манастирот Свето Преображение. Тој кажуваше дека кај да одам, значи кај да учествувам на било кој концерт, овде си го најдувам својот мир, значи овде ми е најубаво. Дојдовме да го видиме манастирот, да учествуваме на осветувањето, да одадеме почит на Тоше Проевски. Тоа беше се во Вестиве, пријатна вечер со Канал 5.